Поборниците на американското ќе бидат задоволни. После 4 години на пазарот, Buick го обнови Enclave, кој е единствен модел кој марката го произведува на домашно тло. Со своите помодерни линии, големиот теренец го загуби малку дизајнот налик на Опеловите возила, за што придонесоа поголемата маска и новите светла. Измени има и назад, но сепак тие не се толку забележливи. Главната разлика е во внатрешноста, која е значително побогато опремена. Проширена е листата на безбедносни системи, меѓу кои се вбројени автоматското запирање со детекција на пешачци, одржувањето на возилото во лентата на движење, помошта при паркирање и друго. Корекции се направени и во ослонувањето на Enclave, кое кај најскапата изведба сега е адаптибилно. Под хаубата и понатаму е 3,6 литарскиот V6 мотор со 310 конски сили, спарен со 9 степена автоматика, додека купувачите може да бираат помеѓу погон само на предните и сите 4 тркала.